konkurencije i vo врска со бюлтеното Министерство за внатрешни работи од 17.8. петокот, во кој уште еднаш е поднесена кривична пријава против мене за сторено кривично дело послужување во службата. Ово е уште една од низата на фабрикувани кривични пријави од страна на Министерството за внатрешни работи, би рекол од страна на еден дел од вработените кои постојано се обидуваат да ме оцрнат мене, јавното предпријатие Охридски комуналец, да ми го нарушат угледот и пред се да го нарушат угледот на локалната самоуправа и на градоначалникот Александар Петрески. Кривичната пријава е фабрикувана и неточна од причини што в подолу во напишаното се кажува дека во јануари 2012 година го искористил возилото за приватни потреби и заминал во Република Србија без да поседува соодветни патни налози за патување во странство. Значи, јас сега ќе ви презентирам вас оригинален договор, заверен на нотар, во кој е извршено купување на патничкото моторно возило на 1.2.2012 година. Понатака, валидна сообраќајна дозвола за истото возило, издадена на 14.2.2012 година. Понатака, записник за примопредавање на возилото, направена дента кога е заверен купопродажниот договор, односно солемизацијата, и важечки зелен картон, издаден на 23.2.2012. Исто така, картица во која се гледа дека за префрлање на документи се уплатени 449 денари за пирка 50 на 13.2.2012. Е, сега логично е прашањето како сум можел да возам службено возило во јануари, а истото возило комуналец да го купи во февруари. Дека ова е фабрикувана и неточна кривична пријава, направена многу непрофесионално, покажува и фактот што во билтеното Министерство за внатрешни работи дури ми е сгрешен и датумот на раѓање. Значи, тоа пишува С.А. 31 година, јас имам 41 година, и веде директор на ЈП Охридски комуналец. Јас сум директор на ЈП Охридски комуналец, не сум веде директор. Дека е кривичната пријава поднесена непрофесионално, тврдам и од фактот што воопшто не сум повикан за овој случај во Министерството за внатрешни работи, да му појаснам на неписмениот инспектор која поднесол кривичната пријава, очигледно неписмен бидејќи сите документи кои се издадени во врска со тоа возило се направени во месец февруари, да му појаснам доколку нешто го интересира. Значи, ова кривична пријава е направена без воопшто да бидам повикан во МВР. Значи, денеска, заради ова, јас ќе поднесам пријава до секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди во МВР. Меѓутоа ќе поднесам и кривична пријава против непознат сторител. Се надевам дека брзо ќе открие судот кој го оцрни моето име, кој го стави, која стави кривичната пријава, односно ја подпиша. Тука зборувам за одговорните раководители на сектори. И оваа работа нема тука да заврши, веќе утре ќе се обратам
до сите институции во Република Македонија, до амбасадите и пред се до невладините организации, бидејќи очигледно, тенденциозно ми се нарушуваат основните човекови права. Знаете, ова ми е трета кривична пријава поднесена. За првите две запознаени сте исто така како беа фабрикувани, како се пишеше таму дека джипот свирел со сирени, дека шкрипел, дали може джип да шкрипит и дали имат сирени, тој може многу лесно да се провери. Значи, фабрикувани приказни со цел да се наруши угледот мој. Ова е направено токму сега, пред локалните избори, кога веќе се знае кандидатот за градоначалник, се загрозува исто така мојата политичка кариера, бидејќи кој утре ќе му објасни на граѓаните на Охрид дека некој си поигрува и со Министерството за внатрешни работи и со мене лично, и пред се кој ќе му објасни на моите брат, сестра, на мојата фамилија дека не сум сторител на кривично дело, кога кривичните дела се штанцаат онака како што некој ќе му каже на некој. Без точни податоци, без фактичка состојба. Фактичка состојба се документите, кои сега после пресот ќе ви ги дам. И кој ќе му објасни на моите родители, пријатели и другари, кои оваа кривична пријава веќе имаат прочитано или во весниците, или на порталите или на Facebook. Јас се надевам, би сакал да верувам дека МВР ќе се ја сработи работата, посебно секторот за стандарди, и дека овај полицаец, не знам дали полицаец, инспектор или било кој, дека ќе биде санкциониран за оваа работа, и дека судот исто така ќе се одработи својата работа и ќе биде санкциониран. Бидејќи во 2012 година, кога интернетот и порталите ги читаат сите, да се оцени човек без предходно да се утврди фактичката состојба, навистина би има само во тоталитарни држави. Добре, јас се инспекторот постапува по сигурно некој внатрешен налог, односно до инспекторот не е дојден така по тамин да ги прегледи документите. Дали некој имат кој што стои за тоа работа внатрешно во вашата организација? Значи, јас ќе кажам во контекст на вашето прашање ќе одговорам вака. Нити сум употребил, нити сум злоупотребил службено возило во приватни цели, туку напротив. Нити еден вработен, почнувајќи од мене до последниот, да речам, до чуварот, до чистачот, од комуналец, употребиме свој собствени средства со цел да подобро ги извршиме дадените задачи. Ќе ви кажам дека од кајченост што го собират окревам, значи, е во собственост на еден наш вработен. Од пумпана за прскање на липите е собственост на еден наш вработен. И без надоместок ги користи ја па охридски комуналец. Мене ме гледате, не сум влезен в кола со моторчето, сум цело лето на работа. Значи, нешто не сум употребил и не сум злоупотребил. Туку воопшто овие работи се измислени, и охриджани ја знае таа работа. Меѓутоа, целта е јасна, бидејќи на непроверени работи, ако се стави некој на билтен, се знае што е целта. Само да се оцрни, ќе кажам, најдоброто јавно предпријатие во Македонија. Замислете каква штета се прави сега, ако некој што ги читат овие работи, треба утре да плати за джубретарина или за некоја друга услуга, што ќе се запраша. Кај одат парите? Значи, во континуитет имаме заштита на трошоци, а зголемени приходи. Доколку директорот и менеджерскиот тим се криминалци, не ќе може плата да поделат. А знаете вие,
јас доколку бев криминалец и дека доколку го злоупотребив, доколку ги злоупотребив моите службени овластувања, што ќе ми се случеше досега. Господин Алчев, рекол да е непознат сторител, ќе понесете крижна пријава. Овде е по моје познат сторителот, по име и презиме, зашо не познат. Јас, ако некој го направил, ги направил овие драстични грешки, со, прво со вашите години на старост, второ со очигледна грешка за што беше другото? Веде директор. И значи едноставно се работи дали за неинформираност или намерна грешка. Значи и некој е потпишан за тој текст. Потписот е. Сигурно е некој потпишан, бидејќи јас не можам да добијам, не знам, не сум запознаен. Значи јас воопшто не сум повикан да знам кој инспектор го води случајов, за да можам да, го кажам неговото име и презиме. Меѓутоа ќе го кажам неговото име и презиме, одма од кога ќе ги добијам неговите податоци, бидејќи навистина ова е многу лошо, многу лошо, кажав заради шо и се надевам дека ќе престане. Значи јас ја повикувам и Министерската за внатрешни работи да не дозволи девалвирање на Министерството за внатрешни работи од вакви полициски инспектори кои прво качат билтени на сајтот на Министерството за внатрешни работи, а потоа ја дознаваат правата вистина. Овде стои дека е разлика во она што не знам, посебен извештај, не е кривична пријава. За сторено кривично дело. Да. Да. И сега дали имате уредни дадени патни налози? Не сум патувал. Не сте патувал? Не сум патувал со службено возило во јануари. Да. Значи како да издам или во февруари? Да. Како да издам јас, бидејќи ја поокритски комуналец, подписник сум јас. Како да издам уредни документи за возило кое комуналец го нема во собственост?